Мора да има поголема контрола на семето, но да се внимава и на чувањето на пченката за да не дојде уште еднаш до ситуацијата со неисправното млеко која ја зафати цел регион, велат од фирмите кои се занимаваат со продавање на семенски материјал за пченка. Токму Биспромет Агроцентарот Битола и Хемикал Агро Сава од Србија денес одржаа средба со поголемите производители на пченка од Пелагонија, но и од цела држава, за да ги запознаат со асхибридот на пченка. Значи ово семе што ми подаремо, значи оно е апсолутно не е заражено било како. Ова семе не е заразено со никакви патогени материи. Многу е битно за време на откупот на семето, откупните силоси да водат грижа за квалитетот на зрното. Зрното да не биде заразено, но и такво зрно да не откупуваат или да го елиминираат. Значи не може секој да биде увозник на било какво семе, туку мора да биде регистриран во Република Македонија за увоз на одредено семе, кое што семе потоа подлежи на регистрација во Република Македонија, значи 2 години отприлика секоја регистрација за секое семе се вршува. И што е најбитно за тоа, дали пченката, после тоа меркантилната пченка, ќе биде се во ред со неа, тоа е од самата заштита која што ќе се извршува на нивата каде што луѓето ќе ја посејат, со кои пестициди ќе биде третирана, со какви ѓубрива ќе биде ѓубрена и така натаму. Сакав да кажам дека Република Македонија со најновите закони веќе е длабоко навлезена во тие европски закони, така што кај нас мислам дека нема шанса да се случи такво нешто, затоа што сите препарати кои што се третира пченката се регистрирани во Европска Унија. Забраните се сите оние препарати кои што се увезуваат од Кина, од Индија, од не знам каде. За добар рот и квалитет на пченката се необходни добри климатски услови. На жалост, прошле години која била веома сушна, наручено. Минатата година беше многу сушна година. Некои површини со пченка во Србија имаа проблем со тоа што се појавија фузариуми. При откупот на семето некои силоси доволно не водеа смисла за тоа и таа пченка влезе во силосите. После тоа се преработи. Во Србија не е проблем. Лабораториите утврдија дека нема проблем со млекото, додека колегите од Хрватска имаа проблем, па некои млекарници престанаа да продаваат млеко. Заинтересираноста за асхибридите е голема кај производителите на пченка, кои на презентацијата дојдоа во голем број. Производството на пченка во Република Македонија зема се поголем замав, нарочито заради економската оправданост. До сега, до пред некоја година, исклучиво во Македонија бевме зависни од пченката која што увезувавме од Република Србија. Отпред неколку години веќе кај нас се појавија доста големи производители, кои што производители веќе почнуваат да го снабдуваат нашиот пазар со пченка, така што се понатаму и понатаму се шири тоа производство на пченка и мислам дека за некоја година може би Македонија и самата да ги задоволува своите потреби. Асхибридите беа присутни на македонскиот пазар неколку години, но минатата година ги немаше. Од оваа година Биспромет и дистрибутер на овие хибриди и планираат да увезат 4 хибриди на Хемикал Агро Сава во Македонија: АС-54, АС-62, АС-63 и АС-72.